Таа не е само девелоперка, таа е диџејка, моторџика, со срце и душа на 300 коња. Додека другите полнат гориво, таа полни платформи што менуваат животи. И посакувам добре дојде на девојката, која што со иста леснотија пушта сет и стартува стартап. Дина Дамјановиќ. Плати сметка е дигитална платформа која што се роди на Стартап Викенд 2020 година. Идејата ја создадовме пет ентузијасти како тим, кои што сметавме дека треба да се направи едно брзо и ефикасно дигитално решение, за да можеме да им помогнеме на социјално загрозените фамилии или поединци кои што беа директно засегнати од пандемијата. Така да Плати сметка со тек на време порасна во постојана хуманитарна акција, преку која успеавме да платиме сметки на околу 500 семејства во висина околу 200.000 евра. Па мислам дека најголемиот мит, нели, не само во жените, туку и, нели, на сите луѓе, е дека ако не си почнал на време или да научиш како млад, дека нема да успееш, е тоа не е така. Јас на мои 33 години направив пресврт во мојата кариера, станав фронтенд девелопер и влегов во тек светот, но со голема волја, со добра организација и со многу труд. И затоа сакам да ги охрабрам сите жени во светот кои што имаат некаква цел и некаков сон, дека со добра организација може да го постигнат тоа што го имаат зацртано во главата. Women in Tech е меѓународна организација која што се бори за да ја намали родовата нееднаквост и да поттикне повеќе жени и девојки да влезат во STEM светот. Во Македонија со Women in Tech пробуваме преку различни образовни и инспиративни иницијативи да им дадеме алатки и самодоверба на жените и девојките кои што сакаат да влезат во тек светот, за да можат да си ја развијат, нели, и да си ја надградат кариерата во науката и технологијата. Да, јас сум диџеј веќе 19 години, од мои мали години сум со електронската музика, имам сменето доста стилови кои што се слични еден на друг. Имам почнато од прогресив транс, дарк прогресив, форест транс, психоделик и ден денес пуштам и техно, кое што е по хипнотик, дарк со псај грув стил. Како настана Мусаи, ние сме колектив од четири девојки моментално активни. Пред 3 години решив да направам една забава за мојот роден ден и имав идеја да соберам пет девојки кои што ми се така доста инспиративни и кои што имаат што да претстават како квалитетна музика во Македонија. Најдов клуб, сопственикот не поддржа и ја направивме забавата и искочи лудило. И така настана полека серијалот на Мусаи, кој што прерасна и во колектив. Возам мотор веќе некои 13-тина години. Најинтересната тура вака што имам направено, што така ми има оставено впечаток, е Петролец рели. Тоа е рели која што се случува во ист ден сегде во светот. И има како правило, треба да посетиш три локации, само жени се вози. Три локации низ, нели, твојата земја и треба да биде минимум 300 километри.